Од ноќеска на полнок поевтинуваат бензините и дизелот. Според одлуката на регулаторната комисија, цената се намалува од половина до 1,5 денар за литар. Малопродажната цена на Евро Супер БС 95 се намалува за денар и ќе чини 80 денари за литар. Евро Супер БС 98 поевтинува за 1,5 денари по литар и новата цена ќе му биде 81,5 денари. Евро Дизелот се намалува за половина денари и ќе чини 67 денари, а екстра лесното масло за домакинство 55,5 денари за литар. За 0,716 денари за килограм се намалува и малопродажната цена на мазутот и сега ќе изнесува 39,632 денари за килограм. Како што информираат од регулаторната комисија за енергетика, причина за намалување на малопродажните цени на нафтените деривати е пониската просечна цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатите 14 дена, а исто така и повисокиот курс на доларот во однос на денарот за 0,66%.